Во тек е конкурсот на општина Газибаба за доделување на наградата Големата мајка. Општината ги повикува граѓаните со живеалиште на подрачјето на општина Газибаба, како и членовите на одборот за наградата Големата мајка да предложат кандидати. Како што информираат од Газибаба, предлогот мора да биде во писмена форма со име на предлагачот, име и презиме, образложение и куса биографија на предложениот. Во предлогот мора да се наведе за која област се предлага доделувањето на наградата. Исто така, предлогот мора да биде адресиран до Одборот за наградата Големата мајка општина Газибаба преку архивата на општина Газибаба. Инаку наградата се доделува за областа на културата, уметност, наука, млади и спорт, образование и воспитание, хуманост и солидарност, заштита и унапредување на животната средина и природата, аграр, стопанство и невладин сектор. Наградата се доделува на физички и правни лица од земјата и од странство за значајни остварувања од претходната и тековната година до објавувањето на конкурсот, како и за предлог период на работа и творештво што заслужуваат внимание на општина Газибаба. Конкурсот трае заклучно со 19 октомври 2018 година, секој работен ден од 8 до 16 часот. Наградата Големата мајка се состои од статуетка на Големата мајка, плакета и паричен износ кој го определува Советот на предлог на градоначалникот.